Македонија со Ангели ќе го зајакнува домашното стопанство. Влезот во земјава на Ангел инвеститорите е потребен бидејќи во државата има недостиг од комерцијални форми за поддршка на компаниите, особено малите и средни предпријатија, како и стартап бизнисите. Ова беше истакнато на форумот 2018 за потенцијална регулатива за Ангел инвеститори во организација на Сојузот на стопански комори на Македонија и владата. Министерот задолжен за регулатива за подобрување на инвестицијската клима Зоран Шапурич даде силна поддршка на иницијативата за воспоставување на правна рамка за регулирање на овој тип на инвестирање. Самата висина, барем сега, бидејќи тие често пати се жалат во одредени земји на високи даноци, на персоналниот и другите видови на даноци, дека не е во овој момент некој примарен проблем, барем за сега, но исто така оттаму доаѓаат барањата од асоциациите, од Европската, од Светската, за одредено регулирање и дорегулирање. Се разбира, тоа не е можно преку ноќ, затоа се потребни повеќе расправи и зависи до каде и во кој дел може да се измени оваа регулатива. Председателката на Сојузот на стопански комори Даниела Арсовска потенцираше дека со воспоставувањето на регулативи за ангел инвеститори во државата ќе се изгради силен домашен приватен сектор. Овој начин на финансирање, не можам да кажам дека е брз влез на капиталот, меѓутоа можам да кажам дека е влез на големи средства по основ на капитал во македонските, нашите национални компании со цел на нивно брзо растење и овозможување едноставно да го реализираат сето она кое што во овој момент или во годините кои што доаѓаат, тие нема да бидат во можност да го реализираат со средствата со кои што тие располагаат. На форумот беше истакнато дека економското значење на ангел инвеститорите во развиените земји е во нагорен тренд, а позначајни суми бизнис ангелите инвестираат во новите бизниси.